Дигитализацијата и дигиталните услуги во институциите се одвиваат забрзано, а се чувствуваат и првите ефекти, изјави денес министерот за информатичко општество Азир Алиу. Резултатите од оваа иницијатива, покрај значителното намалување на потрошеното време во кое што граѓаните го има, а тоа чекајќи пред шалтерите за да добиваат услуги, таа ќе овозможи и подобрување на услугите на лицата со попреченост преку добивање на приоритетни услуги на административните шалтери, затоа што главната цел на оваа иницијатива исто така е олеснување во соработката помеѓу институциите и граѓаните и таа интероперабилност ќе го намали бројот, времето и на чекање за истите услуги. Според Алиу, функционалноста ќе се подобри, но паралелно и безбедноста на граѓаните. Наша цел не е само да ја заштитиме нашата дигитална инфраструктура, туку и да ги заштитиме личните податоци на нашите граѓани. Затоа ние остануваме посветени на одржување на најнискиот стандард за дигитална безбедност, осигурувајќи ги нашите дигитални трансформации, кои ќе донесат позитивни промени преку ублажување на ризиците поврзани со сајбер заканите, се со цел да биде целата инфраструктура безбедна и во сигурни раце. Министерот Алиу денес на средба со новинарите најави и други проекти кои се одвиваат во текот на првите 100 дена откако раководи со Министерството за информатичко општество.